Цело здравство е ставено во војна со ковид. Здравствениот систем е исцрпен. Денови се во прашање кога целосно ќе колабира. Лошата стратегија ја прави уште поалармантна состојбата во Македонија и не дава надеж дека нешто добро ќе се случува во следните месеци, вели за Алфа доктор Ленче Неласка, експерт по јавно здравје. Како главен проблем го посочува недостигот на протоколи. Она што е најстрашното во целава работа е целосното отсуство на протоколи. Цело време се збори дека има протоколи, нема протоколи. Значи, колегите работат со протоколи хрватски, англиски, преведуваат, помагаат едни со други. Луѓето мислат дека, не знам, на еден начин се лекува во јавно здравје, на друг начин се лекува во приватно здравство. И сето тоа уште повеќе носи до поголем хаос. Болниците се преполни, медицинскиот персонал уморен. Според доктор Неласка, во ковид борбата треба итно да се активираат стручните лица од медицинските факултети. Многу разлика има од еден до друг болнички кревет, нели? Европа збори за број на болнички кревети на интензивна нега. Ние цело време збориме се отвараат, не знам, на кожно, на нефрологија, на нервно се отвараат. Колку тие кревети се кревети за интензивна нега? Колку тие луѓе што работат таму се обучени да работат таму? Луѓето кои што се во ковид центрите, ковид болниците се преморени од месеци оптеретеност и работа. А сега останатиот дел од здравствените работници се фрлени во оган неподготвени, каде што брзо ќе прегорат. Јас не знам што ќе остане здравствениот систем во земјава за понатам. Доктор Неласка вели дека посериозно треба да се свати начинот и брзината на тестирање. Која е логиката за човек кој што има симптоми, кој што најверојатно е болен, да чека една недела, па да чека уште една недела решение да му стигне, па за тоа време или ќе оздрави или ќе умре. Инако во изминатите 24 часа во ковид центрите во Скопје се хоспитализирани повеќе од 40 нови пациенти. 438 лица сомнителни и потврдени за ковид се лекуваат на инфективните оддели во главниот град. Во текот на утрешниот ден ќе се отвори за прием и ковид центарот на клиниката за очни болести.